Се уредува тротоарот кон клиничката болница во Штип на улицата Тодор Коларов. Од порта Пролет се работи кон клиничкиот центар. Должината е околу 320 метри должни. Квадратурата е 720 метри квадратни. Цената на чинење е 764.000 денари. Парите се обезбедени од општинскиот буџет, а на терен работат екипи на Стипион. Моментално се направени негде околу 200 метри должни, остануваат негде околу 100, 115, 120 метри должни. Се надеваме дека во наредните 10 до 15 дена тротоарот ќе биде целосно завршен. Досега овој дел од градот, кој поради болницата е исклучително фреквентен, беше не само неуреден, туку и небезбеден. Го заживуваме овој дел на градот и подобро визуелно да изгледа, но и пред се пешаците, луѓето кои што се движат во овој дел на градот и кон клиничката болница да имаат нормален пристап. Тротоарот се реконструира како резултат на средбите на градоначалникот со граѓаните, кои укажаа на неопходноста од уредување на овој простор со тротоарско решение.